Со девет одиграни кола заврши првиот дел од сезоната во пинг-понг Суперлигата во машка конкуренција, односно есенската полусезона. На врвот од табелата со девет победи од девет натпревари, максимални 18 бодови, заврши екипата на Младост 96 од Прилеп. Тотална доминација на прилепскиот тим во првиот дел од сезоната. Екипата на Крива Паланка заврши на второто место со 16 бодови, а толку има и Телеком Нец 2, кој е трет, со тоа што тимот на Крива Паланка има подобар учинок. Екипата на Шампион ФА од Штип заврши на четвртото место со 15 бодови, а толку бодови има и Астарион од Струмица, кој заврши на петата позиција, со тоа што штипјани имаат подобар учинок. На шестото место заврши Пелагонија со 12 бодови, а толку бодови има Радовиш, кој е седми, екипата на Вардар, која е осма. Екипата на Берово по девет одиграни кола има една победа и осум порази, а тоа е доволно за 10 бодови и претпоследно место на табелата, а пак Младост е на последното место на табелата со седум бодови. Без странци во своите редови на првиот дел од сезоната настапувале екипите на штипски Шампион ФА, Радовиш, Младост и Вардар. Во пролетниот дел ќе се одиграат уште девет кола, а потоа ќе се игра бараш за опстанок и влез во Суперлигата, како и плейоф натпреварите.